Почитувани граѓани, почитувани пријатели, претставници на медиумите, одовде од мојата Битола сакам со задоволство да изјавам дека граѓаните силно одговорија на јавниот повик за потпис за поддршка на нашиот Стево Пендаровски. Граѓаните денес масовно ширум нашата држава излегоа и дадоа потпис за нашиот кандидат за претседател на нашата држава. Од Охрид до Берово, од Тетово до Крива Паланка, од Битола до Скопје до Куманово, граѓаните масовно ја дадоа својата поддршка. Сакам да истакнам дека во историјата ова е единствената кандидатура за претседател на државата, која што е поддржана практично од над 20.000 граѓани, од 60 пратеници и од над 30 партии. И Македонци, и Албанци, и Турци, и Власи, и Роми, и Срби, и Бошњаци, сите заедно се обединија околу Стево. Ова големо обединување и оваа силна поддршка, ова заедништво, наговестува каков ќе биде изборниот ден на 21 април. На граѓаните, на нашата држава, потребен му е пред се вистински претседател. Претседател кој гледа напред, кон перспектива и ќе ја води државата кон Европската унија и НАТО. Со еден збор, на нашата држава, на граѓаните, потребен му е Стево Пендаровски. Одиме сите заедно со Стево, и партии, и пратеници, и граѓани, одиме кон една голема победа за доброто на нашата држава и за иднината на идните генерации. Ви благодарам, доколку има поддршка.